Започна второто запишување на студентите во велешките факултети. Завршените средношколци имаат можност денеска и утре да се запишат на некои од факултетите кои се стационирани во Велес. Од факултетите велат дека очекуваат со ова второ запишување да ги потполнат квотите. Од Факултетот за информатика и компјутерска техника велат дека во првиот уписен рок запишале околу 60 кандидати. Сега до ова време, значи, од овој втор уписен, првиот рок примивме некаде околу 15 апликации, значи, така да очекуваме да го, значи, заокружиме оној број од вкупно 80 кандидати кои што беа предвидени за упис за оваа академска година, и тоа 60 во државна квота и 20 со кофинансирање. Во однос на претходните години, кај што вкупната бројка беше 120, оваа година малку ни дозволија, само 80 кандидати, а има заинтересирани кандидати, сметам дека и ако останеше 120, и таа бројка ќе се наполнеше. Па апелирам во наредните години, она бројка 120 која што беше досега да си остане како бројка, затоа што во Велес има доста заинтересирани за информатика. Техничко-технолошкиот факултет, заедно со дисперзираните студии, досега има запишано вкупно 95 студенти. Од факултетот се надеваат дека во текот на денешниот и утрешниот ден ќе го потполнат бројот предвиден за двата смера. Вториот уписен рок, значи, вкупно во Велес имаме девет до сега запишано, во Битола 18 и во Кичево пет. Во државна квота, значи, по смерови, по студиски програми, може да ги прочитам. Значи, за прехранбена технологија, биотехнологија Велес, 40 редовни, 20 кофинансирање, 10 редовни. Во нутриционизам Велес, 40, 20, 10. На дисперзираните студии по информатика и компјутерска техника има запишани студенти надвор од Велес, односно од Скопје се запишале околу 15 студенти, од Куманово двајца и од Неготино се запишале двајца студенти. Исто така и на Техничко-технолошкиот факултет и оваа година се запишале студенти од други градови. Во хотелско-ресторанскиот смер на Факултетот за туризам, заедно со дисперзираните студии, досега има запишано вкупно 23 студенти.